Американскиот председател Доналд Трамп и корејскиот лидер Ким Јонг Ун ја започнаа својата втора средба во Виетнам, посветена на денуклеаризацијата на корејскиот полуостров. На средбата која светот со внимание ја следи, двајцата лидери не се штедеа од меѓусебни комплименти. I thought the first summit was a great success, and I think this one hopefully will be equal or greater than the first. And we made a lot of progress, and I think the biggest progress was our relationship is really a good one. Двајцата потоа заедно вечера, каде пред многубројните новинарски екипи американскиот председател Доналд Трамп повтори дека пријателството кое го има со Ким Јонг Ун е навистина посебно. Everybody having a good time? Our relationship is a very special relationship. Евентуалното потпишување на договори и пресконференции за средбата се очекуваат утре. Сепак, точната агенда на самитот не е позната. Ова е втора поред средба на Трамп и Ким по првата која има пред 8 месеци во Сингапур.